Благодарно само припаѓа на Аллах Джелле Джелалу, салават и селаму припаѓа на неговиот пегамбер Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям. Со помош на Аллах Джелле Джелалу и со помош на наше скромно знаење, вечерва накратко ќе се задржиме околу влијанието на пријателот, на другарот, по верата на човекот. Што значат овие зборови? Какво влијание може да има твојот другар или пријател по твојата вера? Бидејќи во хадис Ахмед и Тирмизи, хадис добар, рекол пегамбер саллаллаху алейхи ва саллем: "Ел мерку ала дини халилихи, фелјензур ахадукум мен јухалил." Човекот е на верата на својот пријател. Човекот е на верата на својот другар. Ако другарот ти е честен, и ти ќе бидеш честен. Ако другарот ти е расипан, и ти ќе се расипеш. Ел мерку ала дини халилихи. Човекот е на верата на неговиот другар, пријател. Па затоа вели пејгамбер саллем: "Фелјензур ахадукум мен јухалил." Затоа внимавај и пази со кого се дружиш, кого го земаш за пријател. И затоа мудриот Лукман ќе му рече на својот син: "Аввалу ма таксибуху хуал иман." Труди се, синко мој. Прво што ќе спечелиш на овој дунјалук е верата во Аллах, иманот во Аллах. Прво што ќе се трудиш да постигнеш е да имаш иман во Аллах за учебе. А второ, да земеш пријател искрен, чесен, доверлив, со кој ќе се дружиш постојано. Зошто? Бидејќи, ако погледнеме во другирашите, ќе видиме дека некој другираш друг го вовлекува во дрога. Ако видиме во пијаниците, ќе видиме дека и нив исто така некој друг пијаница ги вовлекува во пијанство или во коцка. Меѓутоа, од друга страна, оној што клања на нас, ќе видиме дека и него некој друг или пријател го повикал да дојде да клања. И затоа е многу важно во животу да избереш човек со кој ќе седмуваш и се дружиш. Пренесува Бухари во хадис од Ебу Муса Елешари ради Аллаху Анху, дека пегаме салаллаху алейхи ва селлем реку: "Мефелу джелиси салих, ва джелиси сау ке хамили лмиски ва нафих лкил." Тоа е веродостен хадис на пегаме салаллаху алейхи ва селлем. Пример на добро друштво. Видува сега символика, илустрација. Пример на добро друштво и пример на лошо друштво, вели пегамбер саллем, е како примерот на оној што носи миск или продавачот на парфеми и ковачот кој топи железо. Добриот другар е како оној кој носи мириси или продавач на мириси, на парфеми. Кога ќе влезеш во парфемерница, воопшто да не купиш ништо, мирисот од парфемерницата ќе ти осе на твоите алишта. А плюс, ако ти даде мирис. Додека лошиот другар е како ковачот, оној кој кова, кој топи железо. Кај него кој чудиш во работилница, ништо да не правиш, самото топење на железо, тука има мирис и ти ќе го примиш тој мирис, како човек кој не пуши цигари. И оди во кафана или во место каде што се пуши цигари. И ти, ако не си пушил цигари, ако ќе одиш дома, на твоите алишта ќе се почувствува цигари. А плюс има опасност дека да му летне искра од оган и да ти ги изгоре прашките. Значи, добар другар, добриот другар, можеш од добриот другар да научиш паметно нешто. Можеш да научиш нешто што е добро, што е искрено. Додека од лош другар можеш да научиш цуење, можеш да научиш крадење, можеш да научиш секој негативен порок. И затоа,
Ако погледнеме нашиот пејгамбер Мухамед салаллаху алейхи ва салем, кога одлучи да прави хиџра од Мека во Медина, од сите негови асхаби, другари го избране Абу Бекр. Го избране Абу Бекр ради Аллаху анху.